Почитувани дами и господа, Dear ladies and gentlemen, добро вечер и добре дојдовте на вечерашната представа на Народен театар од Битола. welcome and have a pleasant evening to this performance of National Theatre of Bitola. Нељубезно ве замолуваме за време на представата да ги исклучите вашите мобилни телефони и други звучни апарати. We kindly ask you to switch off your mobiles and other sound sets During the performance. during the performance, yes. Благодариме и имајте пријатна вечер. Thank you and have a pleasant evening. Секоја вечер се надеваме дека вие го слушате овој глас на нашиот драг колега Митко Апостоловски, дека веќе ги исклучивте вашите мобилни телефони. Но, Обично, од оваа страна тука, секогаш на представа звони телефон. Онде само звони телефон, а најмногу еве овде звони телефон. да, Како да играме? вашата омилена фолк numera, вашето дете како плаче, комшијата како вика, на другиот комшија некој вика, "О, baby, baby", само да провериме после дали ваши Почитувана публико, драги пријатели на театарот, добре ни дојдовте на уште една роденденска вечер. 68 години Народен театар Битола. Театарот, тоа сме ние, вие и нашите представи. Ние се смееме, сакаме, се лутиме, се надеваме, се плашиме, се радуваме. Вие ги правите истите нешта и тука не се разликуваме многу. Ние и вие. Вашите животи, нашите представи, театарот, една сцена, многу ликови, парче минато, парче живот, парче театар. Театарот на актерите Ацо и Димче Стефановски, Олга Наумовска, Јосиф Јосифовски, Љубиша Трајковски, Петар Стојковски, Бабец, Менде Марковски, Сребре Ѓаковски, Илко Стефановски. Театарот на Кирил Ристевски, професорот, актерот, учителот. Театарот на режисерот, нашиот Владе Цветановски, професорот кој би рекол животиште. На оние кои не ги запознавме и на оние со кои живеевме во театарот, на оние кои веќе не се со нас и засекогаш се со нас, слава им и фала им за театарот во Битола, за животот на сцената, за минатото кој ја создаваше иднината и нашата сегашност. А минатото, 14 ноември 1944 година, првиот ансамбл при агитпроп на Битолската воена област, представата Ѓорги Магаревски од Владо Малевски, во режија на Димче Стефановски, во градот Подпелистер, го одбележа раѓањето на Битолскиот театар и македонскиот јазик на сцената на македонскиот театар. 14 ноември 2012 го славиме со наградата 4 ноември заради сегашноста на Битолски театар кој овој роден ден го слави горд што остави трага низ културната олимпијада Лондон 2012 и светската сцена на Шекспир. А всушност се почна пред 68 години.
на 4 ноември 1944 година. Битола рано сабајле, лапајца, пуста есен, мртва душа нема по улици. На Пелистер се слушаат кај шумат шумите, Лавчанска корија. Драгород си тече од Црн мост на кај мостот кај Сатот. Сатот не чука, па под Ленски мост до Сали мост се до славно Генимале. А Генимале заспано, само Ленка, Фанка и Донка си се станати. Си ги сметија дворовите и ете така си се фатија за работа, си плетат чорапи за партизаните, заедно со нив е и баба Радка. Наеднаш пукотници од кај Тумбе кафе ја распараја Битола и дандало му се зеде и на Ленка, и на Фанка, и на Донка. И скокна на нозе цел дрвен пазар. И се разбуди и ад пазар. И сите се сретнаа долу кај Сатот. Другари! Зар да чекамо? Не! Зар да чутимо? Не! Млади моми и ергени, сите партизани се зададуа по широк сокат кон центарот на Битола долу кај театаро. Силен татнеш се слушна од кај Бајро. Седмата македонска бригада на оружана дозаби слезе долу Битола, додуша вечерва културно-уметничко друштво Илинден и ја донесе слободата.
синьора, ке. Как приказваш, не те разбирам, просто говори по-български. Кой дойде, че до Битолава? Види, батко, дошла е свобода. Хайде! Кой беше Мориловай? Какво ми първо Джордже Магаревич? Не, Георги Магарев. Не, Мори. Джорджо Армани. Мислим стара. Мешовици. Мислим стварно, ја ме разум. Не надесам се најривите се. Мислим просто, какво да кажа бе? Ви сте една голяма... Ударот во гонг означува точно 11 часот. Зборува Радио Битола. Зборува Радио Битола. Зборува Радио Битола. По одржувањето на представата Ѓоре Магаревски на 14-ти, следниот 15 ноември се одржа аудиција за формирање на ансамблот на Битолскиот театар. Бројката растеше. Растеше, растеше и растеше. Доаѓаа и си одеа. Некои останаа. Димче Стефановски, Коста Джековски, Мара Георгиева, Васка Бошкова. Си замина и еден Никола Боби Автовски. Тој замина, но зад себе ја остави легендарната "Кажи зошто ме остави". Кажи зошто ме остави, ти ме облисо тага, дека среќна заборави, беше со мене ти. Кој ли среќа ми открадна, срцето ти го грабна, дека среќна заборави, беше со мене ти. Моите дни знај тажни се, вечно ме мачи тага. Моја љубов ти пак ќе си, се ти прошевам драга. Кажи зошто ме остави, ти ме облисо тага, дека среќна заборави, беше со мене ти. Дни најтажни се, вечно ме мачи тага. Моја љубов ти пак ќе си, се ти прошевам драга. Кажи зошто ме остави, ме облисо тага, дека среќна заборави, беше со мене ти.
sunce, večno me mači taga, moja ljubov ti pače si, se ti proševa draga. Kaži zašto me ostavi i me obliso taga, deka srećna zaboravi, beše so mene ti. Radio Bitola, 14. ноември 1944 година. Времето во Битола облачно, лапајца, се извинувам, лапавица. Културен информатор. После првата представа Ѓоре Магаревски, 50-тите и 60-тите години на Народниот театар од Битола ги одбележа силен растеж. Од скромните почетоци, скоро минималните искуства, преку силен ентузијазам, како оној на Владимир Гравчевски Гравче, до ставање на темелите на професионален театар и актерска уметност, која во 70-тите години се заокружи со доаѓањето на првата генерација професионални актери – Сребре Ѓаковски, Борис Ќоревски и Благој Стефановски. Денес е 14. ноември 2012 година. Среќен роден ден, Народен театар Битола. Вашата беда, вие сте премногу сериозни. Сериозноста не е одраз на умот. Затоа смејте се. Смејте се, Господа, ова е за смеење, сигурно. Овие штици газеле многу нозе. Поголеми, помали, боси, со чизми, со чевли, со опинци, со љубов, со страст, со омраза, со желба, со надеж. Со надеж, со аманет. Со аманет. Да не го заборавам писмото што ми го напиша тој. Ми пишува и така, и така, и така. Само да не се случи како во приказната кучешка смена. Селаните го изведуваат стариот пес далеку во шумата и од милосрдие го оставаат подалеку од куќата која ја чувал, подалеку од блиските, од децата. Од децата кои проделе со него, држејќи се за неговото крзно. Потоа ми пишува како различните народи го решаваат проблемот со незаситните старци кои само јадат, пијат и ништо не работат. Во источна Србија домашните месат погача, ја ставаат на главата на стариот и удираат по неа со камен. Ескимите пак го носат стариот на рибово, копаат дупка во мразот, удаваат јадица, го оставаат таму и доаѓаат напролет да видат што улови. Во Јапонија со првиот снег, највозрасниот внук во фамилијата го зема стариот на рамо, го доноси на врвот на планината, го остава таму во седечка положба, за да ја дочека пролет. Ако ми се случи, пишува, барем нека ми се случи како кај нас, како во нашата приказна, како во приказната Фатија дедо кокошката. Кај нас
го земаат дедото за рака, го изведуваат на автопат, пуштаат пред него кокошка и му велат: "Фати ја дедо кокошка." Ако ми напишеш одговор на ова писмо, дојди и ти со писмото да ми го прочиташ. Јас последно време слабо гледам. Задоцнав, но не го заборав. Радио Битола. Вести од културата. Битола. Со тага и болка се прости од стариот театар, но остана во срцата на битолчани кои од 80-тите години го живеа театарот заедно со генерациите кои доаѓаат од Битола, Охрид, од Куманово. Се појавија нови режисери кои режираа представи на новата сцена во новиот театар. Се направија големи и богати нови сценографии, пеа песни и музика на новите композитори и време беше актерите да се облечат во костимите на новото време. Još jedan dan je prošao, još jednom mjesec došao, tiho ko neki dragi gost, da mi do jutra bude most, jer tuga vodi me kroz godine i krade san, dok novi ne svane mi dan. Neka mi ne svane, nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude. Neka mi ne svane, nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude. Još jedan dan je prošao, još jednom mjesec došao, tiho ko neki dragi gost, da mi do jutra bude most, jer tuga vodi me kroz godine i krade san, dok novi ne svane mi dan. A mi ne svane, nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude. Neka mi ne svane, nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude. Teatar Bitola bez tebe ne probude.
честитки. Групата Боеми од Битола му го честита роденденот на Народен театар Битола со желби за понатамошен успех и понатамошна соработка со песната Дами и господа, драга публико, добре дојдовте на новото реално шоу, ваша последна шанса, што би рекли на битолски вепеше. Ново реално шоу, вие и само вие, драга публико, вашите гласови ќе ги дадат за оние што се најквалитетни за да влезат во финалето. А тоа се нашите кандидатки Ленка, Фанка и кој? И кој? И Донка! Повелете. Фала. Значи, драги гледачи, добро вечер. Јас сум првата кандидатка на првото реално шоу Барам маш ВПШ цртичка ваша последна шанса. Спонтан аплауз. Сега вие сигурно се прашувате зашто сум баш јас тука. Драги гледачи, како прво мислам дека сум типичен представник на мојата генерација,
Тоа ти е генерација у име свих нас из 50 неке. Да? И како второ, мислам дека меѓу вас има многу како мене што ќе се препознаат баш во мене и не гледам причина зашто да не гласате баш за мене, драги гледачи. И сега, значи јас сум родена во Битола, старата болница што веќе ја нема, а друго по потекло од славен Бучин и славно Мраморец. Школувана, образована, значи работаме и друго да во слободно време перам, метам, готвам, чистам. Понекогаш и пеам. На срце ми лежи, мила мамо, на срце ми лежи. Ај, на срце ми лежи, мила мамо, една лута змија. Спута на плос. Сега друго, кај мене се е така, нормално, мислам, нормално, природно, тотално пуштено, што би рекле. Сакам да речам, се домашно, наше, мислам, нема ништо од увоз, ништо, на фотошоп, силикони, ботокси, порцелани, вештачки ногти, ништо друго. Мейкап, значи шминка, сама се нашминкав, мислам се гледа. Ова, гардеробата моја лична гардероба, значи стилист немам, ниту пак некој ме бара. Мислам, имам службено и друго, значи, драги гледачи, ако гласате за мене, ако влезам во ова реално шоу и ако победам, Боже здравје, мислам дека конечно, наместо точак, ќе возам кола. Фала! На! Добро вечер, човече. Извинете, публико. Јас се пријавив овде на ова реалити шоу, не само за да готвам и за да чистам, туку сакам да се откажам од алкохолот, од цигарите, од дрогите. Гледате, ладно ја пушам. Гледате? Иначе, голем веселјак сум. И ако си најдам некој маш сега тука вепеш или жена, не е битно, мислам, само да се одлучам, да не пушам, да не пијам, да не се дрогирам, поќе од годините си одач направам. А иначе, пеам, и тој што ќе ме земи или таја, ќе му пеам. Родичу ти сина, краља кокаина, да ми деца буду бела као снег, оје, оје. Толку сега, ако сака некој, ако има некој психијатар, да се пријави тука на реалити, може и ќе ме оттргни од се, што знам јас. Толку фала, многу еден аплауз, ако можете на крај. Добро вечер. Јас овде не сум доброволно дојдена. Овдека сум по инсистирање на душебрижниците, кои повеќе од мене се грижат зошто не сум мажена. И ве молам вака да не гласате за мене. Еве, например, да ви кажам, јас, например, кои се некои од причините за кои не сакам да се мажам. Вака, на времето, кога шетав по корзото, нели од Отекс, бар, од натаму, и слушаш од сите страни
шо е ова чикс? Кога сватив дека тоа во превод значело чекај курво светска. Потоа слушаш шц. Викам, шо значи ова шц? Тоа ти било шуба цицка. И потоа ќе дојди некој да ти се удвара. Вика, ај мори да се фатиме. Реко ќе го слушнев тоа, мори. А лошо ме кинеш. Кај да се фатиме, море. Зашо да се фатиме? Одам јас шетам и в едни така панталони као фармерки, ама жолти беа. И си шетам така по улици, една сурија машки зад мен. Викат, море, кај го има растен овај гас, ова. Бог да чува да не можеш да прочеташ нормално по улици. И така, да ви кажам, мене тоа ми се трауми. И јас решив да не се мажам. Некој цел живот да ми се обраќа со мори, не можам. Мори дај ова, мори дај она, мори дај си ова, мори оти ова, мори оти она. Фала не треба. А се сетив ми на еден пријател, другар мој, таткото ми вика, ќе оде в Австралија нешто и вика, ајде бе, оди најди си некој во Австралија таму да се промажиш. Важи бе, викам. Ако сака тој да печели таму до смрт, да седи, да не се враќа ваму, јас да си седам тука да ми пушта долари, нема проблем. Така, може ќе се мажам, а иначе фала ти, не треба. И така да ви кажам, мислам, доста беше да не должам. Значи, ве молам, немојте да гласате за мене. Фала многу што ме изслушавте. Пријатна вечер и се најубаво. Пријатно. Zagreb, zadovoljstva svega rad. Na djevojku iz Hrvata naletio sam tam. Strele moćne ljubavi pomračile mi nju. Tako sve vrele višnje nagonile na blu. Zavoleo sam malu, dao sam joj sve. Kad evo njena drugome, eto pjesme oduzet. Obezvrijedila mi logiku, oskvrnula mi trud. Milosti me kurva, nasukala na sprud. Bez milosti me kurva, nasukala na sprud. Riječke u hladu borova, na hladni vlaški tim. Razgovarat sa bludnicom i nije neki čin. No ono što sam načuo, slomilo me svo. Tek izdala me mala, draga srcu moju.
kao nož. Trgo ga za kragnu i sjeko ga skroz. Nosem besnim bezumljem, rasturio me bol. Nek mi je kuja zalud, draga srcu mom. Nek mi je kuja zalud, draga srcu mom. Rešio da se branim, da objasnim svoj vijek. Darovali mi robiju, nadu ni za tren. Pa iako me proklela, razorila mi dom. Još volim malu veštinu, drago srcu mom. Još volim malu veštinu, drago srcu mom. Imam jedan cvet, se vika Edelweiss. Ne mirisa. Ne. Na dobranoc, dobry wieczór. Już slušam, już śpiewam. Wy slušate, oklapnute uško mam. Jeste sobie, maliwisz, robisz. Znam się dziećmi, nie kończysz. Jeste sobie, maliwisz, robisz. Znam się dziećmi, nie kończysz. Rana dobranoc, Olusięcim sieci. Dzieci lubią misiek, misiek lubią dzieci. Prekidamo program zbog važnog obaveštenja. Medved koji je pobegao iz zoološkog vrta je opasan i naoružan. Mole se građani da do daljnjeg ne napuštaju svoje domove. Čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Kažem čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne.
Beogradske, hej! Totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere ili THC, stvarno niste normalni. Stvarno niste normalni. Kažem čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere ili THC, stvarno niste normalni. Stvarno niste normalni. A сега, да се вратиме во дворецот, лордови. Кралот татко ми е мртв. Крунисан е Хари Петиот. Да живее света. Не знам. И некое време ќе и повладувам на изгубливата моќ на вашата мрзливост. Бидете сретни, ќе бидете мирни сега. Ти! Помалку сало пристојност повеќе. Но знаеш дека 3 пати поголем стап те чека тебе одошто другите луѓе. Ајде, дека да не ста шега. Зашто знаеш дека не сум повеќе она што сум бил. И Господ знае сите дека веќе сум го оставил старото друштво и сум ги оставил старите навики. Ако чуеш дека сум оној што сум бил, дојди кај мене и ќе видиш она што и порано. А до тогаш, од смртна закана не ти дозволувам ни тебе и на другите заложници да ми се приближат на Не на помалку од 10 дни. Ела, мамо! Ај, гипса! Тамам. Кој бил крал? Крал, ама ти си царица на ромската музика. Всекаде го гледам јас и на тебе долгови ти враќам јас. Така, мило, така.
Еден голем поздрав до сите каури од најголемиот ром на сите роми, Ромео. Сестра! Ја сакам да кажам, оти ова е мечка Божана, а јас сум Клеопатра, некруница на кралица меѓу слави циганима. Мите стигнеше дома на ред. Јас сакам да му речам фала на сите глумците што видав во баро, кај што пеам, што ми се божаватели. Слушайте вака, сакам ради едни големи експреси да ви изразам сочувства за роден денот овие вечер. Што се вика зборот како една романца да ви направиме вечерва, пошто се ради една традиција, еден споразум људство да има меѓу сите нас. Знаете како е, што се вика зборот една основа да имаме сите, ради едно добро соседство, сите спекулации што се... Ево и остаме да се изразам книга една. Слушајте сега вака, ради да ги запазиме вредностите традицијските, решивме една Лазарева сабота. Ако сакате малце перцепција? Слушај, ако сакате вршите по номинално. Овега први дојдевме, богати глумци најдевме, да му се множа родите, ама шо ни сторите. Шо гори остајме, ама дате малку 50 денета оставате нам близо. Ајде ле пи! Го представи да си вршите, нозите да си кршите, дали се јача платите, шо гледа Стојков, со награди да се вратите, да ви честит роден ден, да ви се множат сите. Ушо малку ќе ве задржиме. Голема благодарност сакам да испратам до Кјанувчето, Џуме, Сачко, Зелјуба, Наска, Равија, Челик, Сиве, Лушето, Топчето, Вели, Бахар, Джесика, Кјоптето, Мирсат, Пајче, Исмо и Сапунче. И до најмоја многу те сакам, кај си да те гледам. Хвала многу, врчиме! list isto taže zdi. Dojde jesen, magli studo i žar. No jeden sen to sokri, zadavit cveta dojmo site moji leta. Svetaj mi, svetaj, ja su sam, a ti si mojo zadrba, onda proleto moj maj i nosi sjaj. I za pesmi, i za smeh, za naludost mojoj greh, za sve što nema, svega ovoj čas. Svetaj mi, svetaj, ja su sam, a ti si mojo zadrba, onda proleto moj maj i nosi sjaj. I za pesmi,
Чекај го вистинскиот момент. Лесно е да се каже тоа, ама тешко е да се спроведе во дело. Да? Јас мислам дека тоа е безсмислено. Во тоа сум потполно сигурна, бидејќи се сум искусила. Го чекав вистинскиот момент и не го дочекав, а потрошив сати. Сега знам дека тоа не е можно. Исто така не е можно ниту да се дочека вистинското време, па бидејќи и тоа е момент. Ама така нешто поголем. Не. Сосема друго е кога се вели добро запомти што се случува овој момент. Еве, например, 1, 2, 3, ништо не се случи. Добро го запомтив моментот во кој ништо не се случи. Му го раскажав тоа на Заболоцки. Многу му се допадна. Цел ден седеше и броеше 1, 2, 3 и помнеше дека ништо не се случило. Во таква работа Шварц го затекна Заболоцки и веднаш се заинтересира за овој оригинален и гениален начин на помнење на она што се случува во нашето време, бидејќи времето е составено од моменти. Ама ви се молам, обрнете внимание, основач на оваа гениална метода сум јас. Пак јас. Секаде јас. Вистинско чудо. Она што на другите им се дава со мака, мене ми доаѓа само од себе. Јас знам и да летам. Ама за тоа нема да ви зборувам. Па и не би ми верувале. Што напред делам како дрвата со итрибите. Дедо, кажи ми да овие новите. Море, чето што си така ко грешено, море. Еми женски се ме пиле тие, бе. Дедо, па ти да ти кажам, ми че си утре нутак, влезе стварно мислеле на врска 21 век, е глупости. Море на дедо, мори, то, опасно. Море, сакам да те праша. Што, дедо? Абре, што беше она са бајле пукотници, онде луѓе партизанци што се напеа? Што знам, дедо, виж како беше, како, што се вика, збориш како ваца се, како да ме зашемете, виж како петарди некои на подажи. Ама што беше, море, знаеш, што ти суплаши посолно, да виж дедо, ко се задме едни четворни вака мали стржат сидне, виж какви беа, да знам дало ми се седи. Што беше, чето ти виде, разбудено? Абе, видов, дедо, виж како мнозинство беа, дедо, и да виж како напад на полажги праја. Ладно, дедо, напад на полажги праја. Па вие мајта псиграте, море, чедо! Не викай да не дојда, буди малке по не викай, море, знаеш што ти свеста ми се зеде. Што ти се зеде? Како ли ми се зеде, море? Вие мајта псиграте, јас сум бил директен учесник во борбите, дедо. Ами како, Маки, чедо, маки. Како маки, дедо? Ко не заробија на Јорган Планина, горе немците. Не нарадија вака еден дојаден и ми велат сега што сакате. Да ве... Или да ве стреламе. И дедо тебе што ти направја? Мене чедо ме стрелаја.
кратка поема што сега ќе ви ја прочитам е поврзана со двајца мои цимери од гримјорната со број 6. Првиот е авторот на поемата, Михајло Петровски, меѓу нас попознат како Джими, значи мојот цимер, кој ова поема ја посвети на другиот мој цимер, на Петар Стојковски Бабец. За да докажеме дека се уште постои колегијалност во Битолскиот театар, за музичкото оформување на оваа точка се погрижи мојот колега од гримјорната со број 15, Огнен Дранговски, а композицијата ќе ја изведи на оригиналниот кавал на Чичко Джими. Те има и уште ќе те има, но не заради оние неблагонаклони и тврдокорни кои не му допуштаат на Чернодрински да ти се насмее пред напливот на твојата магија. Во градот на Мајта под првото перо на пишаната критика не го окруни твоето долго траење, туку неприлежно се зачуди што уште те има. Те има и уште ќе те има и покрај и спроти нивната комендија на абсурдот, а на радост на гледалиштето. Тебе апостол на смевот, Арлекин и Чаплин, суверен владетел во својот елемент. Те има и ќе те има да ја развеселуваш душата на повеќе поколенија во громогласна и неодолива смеја, што прочистува, исцелува и освежува со својата искричава питкост. А кога твоите звездени мигови на поприштето на смевот ќе згаснат и ќе замре екот на прошталниот аплауз за глумецот, за дедото на Хајди под Пелистер, ќе останат трошни, пожолтени плакати, носталгични сеќавања и еден белек, печатлив проблесок во зародишот на историјата на македонскиот театар. Доаѓа во театарот затоа што тука моите соништа добиваја боја. Беше љубов. Љубов која ги разлетува сите пеперутки на светот во мојата душа. Сега е моје јаве. Јаве кое ме радува, јаве кое ме боли. Јаве за кое жртвувам, јаве од кое добивам, јаве во кое растам. Доаѓа во театарот за да ги гледам моите најголеми идоли во тинеџерските години. Сега ја имам таа чест да ги делам штиците заедно со нив. Сега ја имам таа чест да бидам нечи идол. За сонувачите, за моите колеги вечерва, за вас, драга моја публико, за мојот професор Кире, мојот професор Владе, за Чичко Илко, за сите кои оставиле парче душа на штиците што живот значат, за сите звезди на ова театарско небо.
pak, no сега ja sam sam, vo prazno zboruvam. So tebe, ja znam me slušaš ti, za mene plačeš ti, ne me zaboravi, ova nebo znaje sve za tebe, ova nebo znaje kade, otide, ova nebo sve dok te, za to vreme, ova nebo ke te vrati kaj mene, ke ne spoji jedne te. Jedan ljubav den, so svite pobedi i porazi, so isti soništa, isti želbi, samo jedno važno je, zajedno da bideme posle sve. Ova nebo znaje se, ova nebo znaje se, ova nebo znaje se, sve za tebe. Ova nebo znaje se, ova nebo znaje se, ova nebo znaje se, ova nebo znaje se, sve za tebe. Ova nebo znaje kade, otide, ova nebo sve dok te. Na to vreme, ova nebo ke te vrati kaj mene, ke ne spoji jedan den. Ne daj se, Ines. Ne daj se godinama moja Ines. Drugčijim pokretima i navikama. Jer još ti je soba topla. Prijatan raspored i rijetki predmeti. Imala si više ukusa od mene. A tvoja soba, divota. Gazdarica ti je u bolnici. Uvijek si se razlikovala po boju papira svojih pisama, po poklonima. Pratila me sljedećeg jutra oko 9 do stanice i ruši se zeleni autobus tjeran jesenjim vjetrom kao list iz jednu beogradsku padinu. U vječernjem sam odelu i opkoljem pogledima. Ne daj se mladosti moja. Ne daj se Ines. Dugo je pripremano naše poznanstvo i onda slučajno uz vruću rakiju i svega nekoliko ispričanih rečenica, loše prepričana želja, tvoj način gospođe, obrazi seljanke, plemkinjo i prostakušo moja, a tvoje grudi, krevet i moja soba obješena u zraku kao naranđa, kao naranđasta svjetiljka nad zerenom i modrom vodom Zagreba. Proletarskih brigada 39 kod Grković. Lepi trenutci nostalgije, ljubavi, siromaštva, upotreba zajedničke kupaonice i molim vas, ako me tko traži, ne daj se, Ines. Evo me, ustanem tek da okrenem ploču. Da li je to nepristojno u ovakvom času? Mozart, Requiem, Agnus Dei. Meni je ipak najdraži početak. Raspolažem se još milionom nežnih i bezobraznih podataka naše mladosti, koja nas pred vlastitim očima vara i krade.
i napušta. Ne daj se, Ines. Poderi pozivnicu, otkaži večeru, prevari muža odlazeći da se počešljaš u nekom boljem hotelu, dodirni me ispod stola koljenom, generacijo moja, ljubavnice. Da, ja znam da će još biti mladosti, ali ne više ovakvih. U prosjeku 1938. Jer ja nemam s kime ostati mlad ako svi vi ostarite. I ta će mi mladost teško pasti. Ali bit će ipak da ste vi u pravu. Jer sam sam na ovoj obali koju ste predali i napustili bezvoljno. A ponovo počinje kiša. Kao što već kiši na otocima u listopadu. More od olova i nebo od borova. Udaljeni glasovi koji dozivaju, glas prijatelja, majke, kćeri, ljubavnice, broda, brata. Na brzinu pokupljeno rublje pred kišu i nestalo je svjetlo s tom bijelinom. Još samo malo šetnje kroz mora i gotovo. Ne daj se, Ines. Ne daj se, generacijo moja. Dodaj mi jastuče, nešto me zagrli, ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej moja dušice, izbaci loptice koja te jure i stalno ti dosađuju. Ne budi dete, obuci papuče, podaj mi jastuče, nešto me zagrli, ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej, na sveže mleko miriše dan, ptice pevaju nas na glas i jutro niše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Hej, plavo nebo žuri u stan, suzi leptir mazi moj bran, jutro niše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Hej moja dušice, izbaci bubice iz tvoje lepe, lude, plave glavice. Ne budi dete, podaj mi jastuče, obuci papuče, nešto me zagrli, ponašaj se prirodno. Znamo se skoro, već 10 dana, daj mi svoj auto i ključ od stana. Hej, na sveže mleko miriše dan, ptice pevaju nas sa glas, jutro niše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Hej, plavo nebo žuri u stan, žuti leptir mazi moj bran, jutro niše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela.
kolena, to bi baš volela, hej. Plavo nebo žuri u stan, žuti leptir mazi moj vrat. Jutro niše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela, na svežem leku miriše dan. Ptice pevaju nastav glas, jutro niše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela, hej. Plavo nebo žuri u stan, žuti leptir mazi moj vrat. Jutro niše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Samo jedno prašanje, jamači ova nacija, kakva je ova situacija? I non stop to prašanje, jamači ova nacija, kakva je ova situacija? Pasošine se vizira, narkomani te krizira, novinari te krizira, a naši me reprizira, pa kakva je ova situacija? Čekam ti zgradom, kako zombi. Da si te vrati, stavile bombi. Na nekoj 200 metra po jednom kombi. I pejče, slučajno padna ti bombi. A dobro duge, kakva je ova situacija? Kakva je ova situacija? Kakva je ova situacija? Kakva je ova situacija? Takva je ova situacija? Ova je racija, da moja ta generacija. Ova je racija, da cela jedna nacija. Ova je racija, ova je generacija. Ova je racija, da moja ta generacija. Pasošine se vizira, narkomani te krizira, novinari te frizira, a naši me reprizira, pa kakva je ova situacija? Ova je racija, da moja ta generacija. Ova je racija, da cela jedna nacija. Ova je racija, ova je generacija. Ova je racija, da cela ta generacija. Da ne se razbuda od sebe, nekako da izbegam, da sakam, no nikako ne uspevam. Sakam da zaspijam i da ne se razbudam od sebe, nekako da izbegam, da sakam, no nikako ne uspevam.
znam, ako ne pobegnam od sve, ili ke poludam, ili ke umram za tebe. Moram da iščezam, moram da pobegnam od sve, moram ili ke poludam, ili ke umram za tebe. Probam da ne mislim i da ne se nadevam, tebe i srce to hoća da me razdevam, da probam, no nikako, nikako ne uspevam. Ako ne iščezam, ako ne pobegnam od sve, ili ke poludam, ili ke umram za tebe, moram da iščezam, moram da pobegnam od sve, moram ili ke poludam, ili ke umram za tebe, ili ke umram za tebe, ili ke umram za tebe. Sekoj paštom zvezdite na pravac svod nad mojta glava. Čekam da me povikaš od drugi od, da te kradam, dođaš oblečena vo mirisi, na zumbuli na brani, od dugih grani. Ti si tajna otrovna, od svega što ja krijam, koga krv mi zogriva i ne dava da spijam sve što razum zboruva. Se ne može da čuje ljubav da me lekuva, ljubav da i me otruje. Ja krijam svoja ljubav ko drugi te što krija zloba, nonšalantno ko da mi je srce to prazna soba. No dojiš moj teba neži, ko da se biseri o gerdana dižani. Ti si tajna otrovna, od svega što ja krijam, koga krv mi zovrija i ne dava da spijam sve što razum zboruva. Srce ne može da čuje ljubav ta me lekuva, ljubav ta i ke me otruje. Zapletkamo svilena pažina, od grefi strasti, živcom samo koga na sat ili dva. Ke sme sami, ki nosiš moj tebak neži, ko da se biseri, vo gerdana nižani. Ti
si tajna otrova od side što ja krijam, koga krv mi zobriva i me dala da spijam sve što razum zboruva. Srce ne može da čuje, ljubav ta me lekuva, ljubav ta i me otruje. Ti si tajna otrova od side što ja krijam, koga krv mi zobriva i ne dala da spijam sve što razum zboruva. Srce ne može da čuje, ljubav ta me lekuva, ljubav ta i me otruje. Tajna moja dođi otruj me. Која си ти? Не знам. Жено, како се викаш? Не знам. Кога си родена? Од каде потекнуваш? Не знам. Што правиш тука? Не знам. Зошто си ископала дуво во земјата? Не знам. Од кога се криеш тука? Не знам. Знаеш дека нема ништо да ти направиме? Не знам. На чија страна си? Не знам. Сега е војна, мораш да одбереш. Добро, што сакаш? Што чувствуваш? Не знам. Чии се децава околу тебе што стојат? Мои. Епа, деца, сега вас ви е редот. Моја генерација, моја боја. 68 генерации. Бојата на нашиот битолски театар. Актерите, оние што ги нема. Оние што вечерва се на некоја друга сцена. Ние актерите и вие, публиката, душата на овој театар. Нека ни е среќен роденденот и потрагата по нови предизвици, водени од нашата љубов кон театарот.